Воведената регулатива за роаминг во земјите од Западен Балкан, во која спаѓаат Македонија, Србија, Албанија, Косово, Црна Гора и Босна и Херцеговина, на корисниците на мобилни услуги на А1 им овозможува да користат роаминг повици, СМС пораки и мобилен интернет под посебни повластени услови. Регулативата се применува само кога корисникот престојува во некоја од земјите од Западен Балкан. Доколку корисникот се наоѓа во Македонија, прави повик или испраќа СМС порака кон број од земјите од Западен Балкан, во тој случај важат регуларните цени за меѓународни повици и СМС пораки. Бидејќи понудата не е наменета за подолготраен престој, погледнете ја политиката за фер користење која има за цел да ги отстрани можностите за неправилна употреба. За да проверите кои роаминг услуги се вклучени во вашите тарифни модели, а кои можете да ги користите кога се наоѓате во една од наведените земји на Западен Балкан, појдете на a1.mk и од подменито на постпејд или припејд одберете Роаминг. Во менито од левата страна одберете Роаминг во Западен Балкан. На страницата подолу, во делот за постпејд корисници, доколку притиснете на линкот прикажан на екранот, ќе се отвори PDF документ каде е наведена количината мобилен интернет за сите тарифи кои се во употреба. Доколку притиснете на линкот прикажан на екранот, ќе се отвори PDF документ каде е наведена количината мобилен интернет која ви следува при активација на дополнителните пакети. Подолу, на истата страница Роаминг во земјите од Западен Балкан, се наоѓа делот Проверете го статусот на вклучениот роаминг интернет во Западен Балкан. Во полето Вашиот телефонски број внесете го вашиот телефонски број. Притиснете го црвеното копче Испрати СМС код. За момент, на вашиот мобилен телефон ќе пристигне СМС порака со ПИН код кој ќе треба да го внесете во полето. Притиснете го црвеното копче Продолжи. Ќе се појави екран каде ќе добиете информација колку роаминг интернет можете да искористите во Западен Балкан, заклучно со периодот. Логирајте се на мобилната апликација Мојот А1. На почетниот екран, во делот Искористеност на активни пакети, прикажана е искористеноста на роаминг интернет во Западен Балкан. Пред да патувате во странство, корисно е да направите некои проверки во врска со тргање на забраните за роаминг, а воедно и да активирате дополнителни роаминг пакети. За таа цел, погледнете го видео туторијалот Подесување на мобилните уреди во роаминг и активација на дополнителни роаминг пакети. Ви благодариме на вниманието.